Каква социјална правда можеме да зборуваме во Кавалерци, меѓутоа и генерално во Македонија? Па, да почнеме прво од ова посендово, каква е социјалната правда во Македонија. Во Македонија не постои во ваков авторитарен режим, кој, еве, сега гледаме дека заминува, не може да стане збор за некаква социјална правда, бидејќи се работи за авторитарен популизам, кој ја узурпира цела држава и сите институции, 20-30 луѓе, така наречената гуевистичка елита, која ги шмука практично сите институции и сите добра што се одјавен интерес, кои они ги третираа на некаков начин за лична корист, за богатење и така натаму. Со тоа, во пракса, они докажаа дека социјалната правда во Македонија не постои. Тоа во превод значи дека мала група на луѓе се богатеше, додека 95-98% од луѓето ужасно сиромашеа по разни основи. Социјална правда не е само правда на некакви богатства и пари од материјална корист, туку социјална правда е некаков хуманизам, правичност, работна застапеност и така натаму. Е сега, ова првото прашање, дали постои социјална правда во Кавадарци, ми се чини дека се живо функционира по некаква хоризонтала. Ако не постои во Скопје на национално, така наречено ниво, социјална правда, онда не може да стане збор дека постои социјална правда и во Кавадарци. Бидејќи и овде се појавуваат 20-30 луѓе кои ги имаат сите јавни добра на овој град Кавадарци во своји раци и они одлучуваат за најголемите ресурси за овој град и како ќе ги редистрибуираат на луѓето, односно конкретно на кавадарчани. И тука настануваат ужасни проблеми, например, да речеме од неисплатени субвенции за земјоделците. Имате узурпација на јавни простори, сечење на дрви, поставување на некаква урбана мафија која го долу градскиот парк го узурпира, градат згради и така натаму. Значи, ќе видите дека на секое ниво социјалната правда во Македонија, односно конкретно во Кавадарци, не функционира. Тогаш, дали можеме да зборуваме за работнички права и заштита и почитување на истите во Кавадарци? Па, тоа оди во плаштот на тој образец социјална правда. Денеска Груевски створи еден вакуум кој е поприлично матен, поприлично е нејасен. Тоа значи дека они го донесоа тука Дрекстер Мајер, конкретно во Кавадарци, и таму луѓе се вработуваат за многу мали, ниски плати, односно 9400 денари. Не им се никакви работни односи регулирани, некои се со стравични проблеми на самото работно место, немаат адекватна опрема и така натаму. Некои луѓе се повредуваат дури, без да им е платено здравствено, социјално и така натаму. Значи, ова се работи кои ги слушавме ние од медиумите и кои луѓето реално се жалеа во тие фирми. Знаете, нив им е битно само да има бројка, да речеме 5000 се вработени, а каков е начинот на работа и како они тамо ги стопанисуваат своите квалитети, своите способности, тоа е огромно прашање. И ако на овој начин ти ги критикуваш големите фирми, како е во случајот Дрекстер Мајер, дали има работнички права за самите луѓе, они ќе ти речат за самите вработени, они ќе речат па да, имаме ние работнички права. Али ако ќе ги прашате луѓето во кои работат таму, во таа голема фирма, они ќе ти кажат дека нема, па ни е срав да не избркаат, па немаме доволно на раквици, па не е доволно заштитено и така натаму. Значи, се уште тој проблем вирее со луѓето и односите не се добро регулирани. Значи, не може да стане збор за никакви работнички права, освен таја груба форма дека, аха, да, има работнички права. А што тоа значи, тоа е веќе големо прашање кое треба да се одговара, да се подобрува и така. Како активист и представник на граѓанска организација, овде на локално ниво, колку јавниот простор е оставен на граѓаните? Дали постои узурпација на јавниот простор? Па, се разбира дека постои узурпација на јавниот простор, бидејќи јавниот простор не е место само на шеталиште, него јавниот простор е место каде се луѓето прво разговараат, комуницираат, се дружат, па дури и протестираат.
Погледајте го случајот со Скопје 2014. Последниот пат на пат во диктатура на Македонија е узурпација на јавниот простор како тој обскурен гигантски простор Скопје 2014. Ако Груевски го имаше до пред некое време мнозинството, до пред изборите мнозинството во собрание, каде што таму се исполнуваше апсолутизмот и диктатурата во законодавниот дом, последниот пат на диктатура во Македонија е на јавниот простор како Скопје 2014. Што значи тоа? Сиот плоштад Македонија е наместен со скулптури. Тоа е узурпација на тој простор, бидејќи во Скопје нема повеќе голем и широк простор луѓето да ги артикулираат своите гласови, да протестираат и така натаму. И сега они со своето градење го узурпираа просторот на плоштадот Македонија и со тоа практично Македонија падна во апсолутна диктатура. И тоа е монструозно за една власт, ако го узурпира јавниот простор, каде луѓе може да се собираат, да артикулираат и да анимираат некакви политички теми, политички револти и така натаму. Во Кавадарци, реално ова е мал град, во политичка смисла е поприлично, како да кажам, неартикулиран и недостигаат уште повеќе невладени организации кои ќе можат да се борат во овој јавен простор, конкретно на плоштадот, за артикулација и анимирање на повеќе граѓански проблеми во градот. Реално нема некаква узурпација во град Кавадарци, мислам, како било пред 10 години, така и денеска. Моја болка беше приватна и лична, што ги посекла сите дрва по улицата од Домот на културата па надолу. И моја болка е лично што некакви урбанистички решенија не се јасно одредени, бидејќи не на сред паркот, него на...